Листата на најдобри универзитети на Балканот ја предводат Загреб и Белград. Тие, според шангајската номенклатура, се рангирани на позиција од 401-то до 500-то место, што ги прави со среден успех во светот, но први на Балканот. Универзитетите во Белград и Загреб се со неколкувековна традиција. Белградскиот е со датум на основање од 1808 година, а загребскиот постои уште од 1669 година. Меѓу нивните дипломци има и многу жители на источниот регион, особено од Штип. 100 места подолу е кај нас сѐ популарниот универзитет во Љубљана. Рангиран е на позиција од 501-то до 600-то место. За разлика од лани, кога на престижната шангајска листа имало само седум универзитети од Балканот, нивниот број годинава е само три. Строгите оценувачки критериуми од листата на 1000 најдобри во светот ги исфрлија универзитетите во Софија, Сплит, Нови Сад и Марибор. Шангајската листа се прави, се генерира во однос на многу критериуми, меѓу кои ќе ги истакнам дека е многу важно истражувањето, односно колку се присутни тие истражувања во светски журнали, како се рангирани тие светски журнали, односно импакт фактор на нивно влијание. Понатаму, исто така, тука се опфаќаат, важно е бројот на студенти, бројот на странски студенти, вработливост на тие студенти, како се генерира средства од тие истражувања, како се користат тие средства на универзитетот, така да се опфаќаат многу фактори кои што мора да се проанализираат за да се направи тоа рангирање на тие универзитети од цел свет. Меѓу 1000-та најдобри во светот нема ниту еден македонски универзитет, но во вториот дел од листата таму се Скопскиот и Штипскиот универзитет. Најмладиот универзитет во државата, Штипскиот, е најголемото изненадување, бидејќи за релативно кратко време се наметна како сериозен, образовен и научен авторитет. Значи, улога да ги следи сите тие модерни текови, така да би било, нели, желба, поттик да бидеме во првите 1000, но живи и здрави, значи, се работи тие критериуми да се подобруваат од година во година, сепак сме 13 години стар универзитет, но тие критериуми ги знаеме, сме запознати, дел зависат од нас, дел зависат од целата политика во образованието во државата, но се стремиме кон подобрување на нашето место на таа листа. Шангајската листа се објавува од 2003 година. 18-та година по ред Американскиот универзитет Харвард е неприкосновен во врвот од оваа листа.